наплака, драги гледачи, ова беше прекрасно од организаторите на Бродчето. Така, ми сме амбасадорите на нашата земја, кај што не бил никој, ние одиме. Благословија Македонија и Македонска. Амин! Амин! Браво! Ајде, дали тиши! Браво! Ајде, снима пије, дорогија. Ајде, дали тиши! Стојани, благослови, достојани е Твоје, помилив се Христијаном нашим, нас опротивнија дарујај.